Ako neko slučajno upali TV, u 3 pičke materine otići će sve. Crn petok, crna mačka, crni grujo, crna vdojica, crna dudinka, crna nedela, crno ispod nokti, crnci u tunel, crna vuna, Nana što ja prede, crno i belo od Michael Jackson, crna hronika, crn panter, crno seme, crna gora, crno sonce, crno tikveško, crno čokolado, crnila i уште многу други crni перспективи за нас македонците, но една е повеќе од сигурна, дека crno ни се пишуе. Да, убаво ме слушнавте, crno ни се пишува. Зошо бе така, Сашо, па сега еве избори бе, како crno, па имаме надежи, она, така е велам јас, сето тоа ќе се случи, ама по долгорочна анализа на мојата маленкост како глумец, комичар, писател, политички аналитичар и не тоа. И на мојот тим составен од молер, конобар, политиколог без работа, хемиски инженер, чистачка углес, двајца камермани од собрание, копирајтер од Количани, кафе куварка, таксист и директор на текстилна фабрика у Штип, дојдовме до епохален заклучок во една реченица. На Македонија, северна или сјебана, crno и се пишуе. Нормално, секој заклучок бара образложение, па да почнеме однапред или од позади, како сакате, чим crno ни се пишуе, да видиме колку сантиметри ќе биде то crното. Галиба дека е бабачко, кохидрант, црево пожарникарско. Како прво, цените во Македонија еве нема да застанат на економското ниво на кое треба да бидат и на кое се стабилизира насекаде во Европа и во светот. Овде ќе дивеат со екстра профити, поготоа цените на храната и цените на енергенсите, тргнувајќи од струјата па натаму. Тоа ќе прави и цените на услугите да одат нагоре. Ова ќе ги создава увозните фирми мешетари. Тоест, ова ќе го создаваат увозните фирми мешетари, кои се без контрола и кои заедно создаваат договорени монополи и така ги креваат прво цените на млечните производи, па потоа и се друго. Осиромашениот народ кој не е научен да бойкотира фирми и производи, а треба да научи, ќе продолжи да купува и да се реди под психозата на страф, наметната од платените медиуми дека одредени производи ќе ги снема или истите од утре ќе бидат поскапи. Да ви го објаснам пластично принципот. На мене како комичар ми е подобро за мојот настап да продавам 500 карти по 600 денари, отколку 1500 по 200 денари. Да, за народот е подобро по 200 денари, затоа што цела фамилија ќе дојде да ужива на мојот стендап. Но за мене е подобро со само 500 карти да го извадам комплетниот настан. Дали е празна салата не ме интересира. Така функционираат нашите увозници. Сакаат со 5 парчиња кашкавал да го извадат трошокот за цел пакет. А потоа остатокот да биде профит, па макар се продавал и цел месец потоа, макар му влосал. И сирењето макар му влосал, ко можат французите да дадат му влосено сирење, зашто не и македонците. Исто така crno ни се пише и во градежништвото. Таму установите нема да поевтинат, да се разбереме, напротив, ќе поскапат. Градежната мафија во спрега со политичката имаат толку многу пари украдени од државава што мораат да ги стават во бел бизнис, кој воопшто не е контролиран со потекло на имот, како што ни беа примерите со купување на трговски центар од познатиот нели внук овој петардава на Чичкоали што е. Каде што пари од некакви бизнисмени кои не се проверуваат, влегуваат, па кредити се пријавуваат, па потоа ни 10% од сумата не ја покриваат и така натаму и така наваму. Токму од тие причини, од таа причина ќе се гради ненормално за да може тие пари да се обелат комплет. Затоа и не ги интересира продажбата, затоа што се украдени пари или пари од тендери и нелегална трговија со дрога. Туку само ги интересира обелување на истите, како да ги обели. Да беше градењето на комерцијална и бизнис основа, се знае дека секој бизнисмен сака своите пари што е можно побргу да ги врати и затоа цените ќе беа нормални, плюс ќе го притискаат банките да ги врати кредитите. Не може да чека да продаде 2000 евра квадрат. Тоа е во нормални држави, а кај нас се дигаат згради и се украдено од државата преку странски компании се пријавува во инвестиции. Шемава ви е следната.
Вие плаќате ненормални даноци, вашите пари влегуваат во буџетот. Буџетот со низа криминали власта го испумпува преку тендери на исти фирми, тие потоа ги ставаат парите на странски фирми, нели Белизе, Мелизе, овие Маршалски острови вамо тамо, тоа се фирми керки кои лесно ги отвараат, потоа доаѓаат тука деме како инвеститори и градат со вашите пари. А вие немате здравство, немате патишта, немате училишта, немате ништо за парите што ги плаќате во буџетот. А власта ви се фали со инвестиции. Ги инвестирале вашите пари преку Белизе, Маршалски острови и Бора Бора. Добро смислено, а? Како им петнало? Да сибаат векот. Затоа ваква градежна експанзија не е видена уште од времето на Пабло Ескобар кај нас, кога градел чуда и правил зоолошки градини тамо во Меделин, во Колумбија, затоа што немал што да им прави на купиштата пари, бе, луѓе. Цели стамбени овие блокови градел за сиромашни, фудбалски игралишта им градел. Само што Пабло не крадел од буџетот на државата. Тој продал дрога, бе. Чиста работа. Овие нашиве и крадат од буџет и продаваат дрога. Ништо не ќе достаат на случајот. Од кај што може да се земаат. Нешто слично ко Колумбија денес се случува овдека и бетер. Затоа сме најсиромашни во Европа, затоа што безочно се краде, а потоа со тие пари создаваат огромни имоти. Оние имотнини листови им крцкаат. Им крцаат на крцањуната. Црно ни се пишува, луѓе, и поради растуреното здравство од страна на СДС и ДУИ, избеганите доктори во странство и тие кои што сега ќе избегаат, кои што допрва ќе избегаат. Значи ќе нема кој да ве лечи, бе, и ќе си ги оставаме парите во приватните болници за кои видовме случаи како оваа политичка мафија исто така сака да ги преземе. Црно ни се пишува и дека полека остануваме без младо население. Ова ќе биде држава на старци, ќе нема кој кого да прца, бе. Барем не без Виагра, без овете. А млади веќе прцаат тамо по светот, ќе прцаат швеѓарки, норвежарки, данкини, французинки, ќе прцаат тамо. Епа ќе прцаат, бе, ќе прцаат. А ова ќе биде држава на старци кои ќе умираат секојдневно. Шо од болести, шо од старост, шо од 5 Виагри мавнати. А млади ве ќе си прцаат на страна. Бе, без Виагри. Црно ќе ни се пишува од корупцијата за која 63% од граѓаните велат дека е канцер, кој полека ја умира државата. Потоа црно ни се пишува од немање стратегија во културата и спортот и се е оставено на мафијаши кои полека ги преземаат федерациите. И на крај, црно ни се пишува затоа што изгубивме се, име, идентитет и народ и јазик. Од нормална држава направивме бинационална. Сега ако го отвори некој, ако се осмели да го отвори, уставот ќе биде полинационална. Во која ќе владее неспособна и криминогена елита, во која 70% од припадниците се припадници на тоа малцинството кое владее со нас. Тие немаат интерес за оваа држава, ниту пак некојаш имале, си имаат тие две други матични држави и гледаат само како да ја доограбат оваа со помош на своите слуги подданички, социјалдемократи, кои како на дивиот запад се продаваат за грст долари. Ви велам, црно ни се пишува. И ако видите светло на крајот на тунелот, слободно пишете ми. Може јас веќе сум ослепел од несотиве. Инаку како викаше еден познат филозоф, тоа светлото на крајот на тунелот што го гледаме, може би е возот кој доаѓа кон нас. Седам вчера во кладилница со перо напола. Значи на димакот му е напола. Не наполи како што би било логично, затоа што кога ќе добие ливчена спортска, веднаш добивката ја дели на пола. Пола ја уплаќа повторно на ново ливче, а пола ја носи на жена му дома, па така се додека него утне ливчето. Еднаш перо напола влегол во кладилница во петок, а се вратил дома во понеделник са бајле и на жена му и лупнал 153.749
евра на масата и грмнал. Еве, жено, да не ми го дрвиш више, зашто седам у кладилница по цел ден. Pero напола го фати седмото ливче цело, на што жена му онака алчна и суетна како секоја жена на Македонец му одговорила: Добро, Pero, вечер кога ќе си легнеме ќе добиеш цела дунда, пошто не си ме пипнал 6 месеци со сите твои кладилници. И Pero си легнал у дневна соба на кауч, малку да дремне пред сексот, затоа што 3 дена немал спиена, нели, чекајќи ги ливчињава, ама заспал ко топ. И жена му изгледа не ја разбрала ова форава со заспивањево и кога се разбудил по 2 дена, ни жена му ја немало дома. Ни жена му, ни оние 153.000 евра и кусур. И после тоа Pero напола разбра дека жена му е во Австрија или во Австралија, е бемлига, една буква чуда прави. И Pero напола од тогаш нема фатено повеќе од 2 ливчиња. И секојаш кога ќе го утне следното ливче, пцуе на глас: Pero, да ти бам глупиот, како не ти текна дека ти правиш женски малер со тоа сексот. Но не се. Да се вратам на суштината, а тоа не е во случајов пола или цела дунда, зашто искрено да ви кажам, ја пола дунда немам видена, а не знам како изгледа, а бидејќи е малер, нека ми дава цела или ништо. Значи, седиме ја и Pero напола и баш го гледаме Наполи, кај што тренерот е пола тренер на Наполи, пола селектор на Словачка, што да прави пола судбина, која Pero ми вика: Абе, Саше, ти го гледам тоа пола Тасевски и си викам: Саше, не знаеш што е градоначалничка фикс вин акробација. Шо бле бета, викам, овој си викам. Слушај, Pero, прво не е тоа пола Тасевски, туку е преку Тасевски шоу. Затоа што кога би било пола, тогаш би било малку за гледачите, а ова е бе големо, па мора да биде преку, нели, преку Тасевски, значи поголемо е од пола, поголемо е од целото, нели, преку големото. Ако те разбирам, вика Pero, значи како зидон на Трамп со Мексико, мора да идеш преку него за да го поминеш. Гледам вака, го гледам и си викам: можеш да идеш и под зидот, бе? Да, бе, вика Pero, можеш, само треба да пазиш на јајцата. Аман, бе, да му евам, остај се јајцата, кажи што ти е тоа градоначалничка фикс вин акробација. Не знаеш, ми вика Pero? Не знам, бе, да ти го резнам. Од кај да знам? Знаеш дека внук ми е градоначалник на една скопска општина? Па еден од овие стариве вуци, што е неколку мандати градоначалник, им објаснил како да дојдат до голема пара да ја заебат јавноста со фикс акробација во која сигурно лапаат кеш. Не збори, бе, му викам, ја на Pero пола на заебанција и уше пола на заебанција. Градоначалници во Македонија и криминал. Кај бе тоа, бе, ај не верувам, викам, Бог да чува. Па све мајките рези се, бе, каков криминал. Вака вика Pero. Прво се договараат со некој сумљив инвеститор по можност од doing business или нивните ортаци за некоја огромна локација за која процедурата ќе биде во секој случај незаконска во општината, од гласање во совет до издавање дозволи, дуп, муп, курац, палац и така натаму. И им кажуваат процент да ја бркаат работава. Обично процентот е некаде околу 15% од вкупната инвестиција и почнува целата операција. Градоначалников ја тера работата. Им прави маневри, мести документи, одлуки, комунали, издава решенија и се оди така гладко со кршење закони, се оградува просторот, се гради повеќе од она што е дадено, сите срекни, инвеститорот Кримос и градоначалникот поштен, овој Кримосов цела зграда, градоначалников 15% плюс подмачкени уште некој фактори од Министерство за транспорт и врски по некој инспектор, подписник во урбанизам, клучни советници, за сите да има. Квадрат е бе 2000 евра. Пари има ко говна у канализација, па што има тука спорно, му викам на Pero напола, тоа го прават 30 години уназад. Па ти викам, бе, полутасевски дека немаш појма, ми вика. Има иншуранс, фикс ситуација, затоа се вика вин акробација. Ако јавноста почне да се буни, ми вика Pero, и некоја институција укине некој документ, Уставен суд укине дуп, тогаш инвеститорот ја тужи општината и општината му плаќа пенали, изгубена добивка, камати и пак истите пари ги делат со градоначалникот. Бе, му викам да му ива мајката,
Па да, бе, викам, како не ми текна. Викам, стварно е ова вин-вин ситуација, посебно ако градоначалников и Кримосот си имаат нати го, дај ми го и си се верни другарчиња. И наеднаш, гол! Која свика Перо на пола. Што се дереш, бе, му викам? Кој е гол? Кај биде гол? Кај претрча гол? Гола да не е? Не, бе, гол, вика! Гол! Па гол за Барса, бе, не за Наполи. Ме погледна ко да се олеснал за сите гребови на светот и ми вика: ти реков дека ништо не разбираш, бе, од вин-вин фикс ситуација. Шо не разбирам, бе, Перо? Па не разбираш дека тука во кладилницава сум од петокот, а денес е среда. И ова ми е 7-то ливче, а сега не сум веќе женет. Значи сите пари се за мене, а бившата ми жена нека си ја чува дундата цела. Викам да му ба мајката, од денеска му менјам надимак, ја викам Перо целиот, оти се напуни, да ви кажам, ко градоначалник. Ако македонизмот е штетен и лош, и ако оваа држава треба за се да го слуша калето, тогаш не ни треба ни да имаме држава. Пред некој ден го гледав филмот што го снимаше актерот Шон Пен за време на почетокот на конфликтот Русија-Украина, наречен Суперсила. Во филмот авторот се признава дека не сакал да сними филм за војната, туку филм за Зеленски, за неговиот животен пат и славата, за се што подоцна се наметнало како тема, дошло од следот на настаните. Тоа е така со многу документарни филмови кои мора да се прилагодат на реалноста. Во филмот украинците се гордеат со тоа што се посебен народ од Русија, што по случувањата на Мајдан ја започнале својата борба против корумпираните политичари, во таа борба не ги почитувале подпишаните меѓународни договори и се однесувале арогантно кон отварањето на уставот и регулирањето на сите човечки права, меѓу кои најважните тие на русите кои живеат во делови од Украина. Но станува впечатокот од филмот дека американците им го дозволуваат на украинците се она што тука кај нас упорно се обидуваат да го задушат. Тоа е веројатно затоа што им требаат такви за да можат да се борат до последниот украинец. И Шон Пен убаво ја објаснува војната, убаво го објаснува војувањето, дека Западот и Америка го дозираат во вооружувањето на Украина затоа што не сакаат војна НАТО-Русија. Можеби заради фактот што сите НАТО земји секој месец произведуваат муниција за само 3 дена војување, а во Русија се произведува за 1 месец дупла количина. Дека Украина не може да биде членка на НАТО е јасно веќе како бел ден, но затоа слава на Украина и разни борбени песни што тие ги кажуваат за дигање на моралот и вложување во армијата под велот на демократизацијата и борба против проруските олигарси се форсирала, значи, од 2015 година, значи тоа не е приказно од 2022. На граѓаните им било јасно дека русите еден ден ќе дојдат. И тие живееле со тој факт и се допуштало се да се направи што е спротивно на демократските стандарди на европските устави и правното владење. Дури и се форсирал Зеленски да му се курчи на Путин и да ги одбива договорите во присуство на Меркел и Макрон. Во Македонија тоа се задушува, се форсира поданичкиот однос кон Грција, кон Бугарија, се назија на македонскиот народ, на македонскиот идентитет, правата на граѓаните и се форсира бинационална држава во која ќе владеат албанците иако се малцинство. Значи, исто е, ама и не е исто. Путин. Здравствуй, товариш Путин. Овде секретни агент Путина с коднијам именем Куров. Куров, товариш Путин. Да, товариш Путин. Куров. Ура! Ура, товариш Путин. Ура! Ура! Путин ме бара. Да, мене, како што слушнавме, тајното име ми е Куров. Како руски разузнавач, нели? Абе, ме бара, ке ме чека после кола, ке ме носат на аеродром. У Москва треба да јаваме поларни мечки утре. И така, па без мене не му е кеф да јава мечка. Него, кај застанавме?
Најважно е дека се форсираат тие кои се партнери на калето и другите земји. И ним им се дава се. Цела моќ да создаваат систем од судија обвинители, да цицаат пари од буџетот, да купуваат имот. Додека во Украина проруските олигарси се на политички отстрел пред војната, во Македонија албанските националисти и олигарси се форсираат да станат помоćни и побогати. Се тоа низ призмата на неказнивост и политичка поддршка многу слично како во Украина. Украина е напуштиле досега околу 7-8 милиони луѓе, што е некаде околу 15% од популацијата. Ова се официјални бројки, најверојатно е преку 12 милиони ја имаат напуштено. А Македонија има дефицит од 300.000 млади кои ја избегаа од економскиот погром, мито и корупција, што е од прилика истиот процент и тоа без војна. Замислете, можеби Русија не е најдобрата земја на светот, можеби на историјата не се покажала како голем пријател на Македонија и македонскиот народ, но на што сега и го прават западните земји и Европската унија на Македонија е во најмала рака страшно. Не можеби како војна, но и тука умираат луѓе на разни начини кои не се нормални и не се секојдневни во земјите на Европската унија. Само видете што се протна со европско знаменце, што се случува со квази автопатите, каде се плаќаат милиарди евра, врбување на домашни предавници за грст долари од страна на Западот, лажни ветувања за членство во Унијата за да се случи апсурдот дека на Украина, на земја во војна, која што ја губи војната, разрушена, без 25% од своја територија и дадоа почеток за преговори. Замислете, на Украина и дадоа почеток за преговори со Европската унија. Какви се тоа двојни стандарди? Каква е тоа космичка дволичност, лицемерие? И форсираат тука албанско политичко крило да ја растура полека земјата. Тоа многу кажува за ова дволично однесување и само се повторува европски вредности. Ми се гади веќе и од сатирата на таа тема. Едноставно се одвратни, но не само кон овој народ. Многу примери има за жални светот, двојни аршини во 21. век, цивилизацијски вредности, развиена демократија, европска демократија, западна демократија, слобода и правда. А во Газа се случува геноцид. Преку 15.000 мртви деца за неколку месеци. Деца само. Европски права, слобода и правда. Курот на Магареново зоолошка. Оне што е мој комшија на лавот. Да му го оправам.